civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Здраво, Петър. Днеска би сакала да поразговараме малко околу влијанието на мерките кои што се донесени од страна на надлежните органи во врска со пандемијата, врз климатските промени, со оглед на тоа дека Екомонитор работи со мирни станици. Можеш малку повеќе да ми објасниш и за процесот, меѓутоа и за дали воопшто има некакви резултати во врска со загадувањето. Така, Екомонитор, како што и досега предпоставувам дека знаете, е хиперлокален систем за мониторинг на загадувањето во урбаните и во екстраурбаните средини. Хиперлокален, значи, бидејќи со голема точност на ниво на улица дури, може да се утврди точно кое е загадувањето и кои се, секако, причинители за тоа загадување. Сега, Екомонитор моментално е активен во Прилеп како пилот општина, како пилот проект, со кој што беше пред нова година отприлика имплементиран. Можеме да кажеме дека работи до сега перфектно и одлично во границите на очекувањето. Да кажам дека е во пилот фаза затоа што се уште се вршат дополнителни тестирања за да се утврди дали е се како што треба, дали опремата конформира на тоа, на нашите очекувања, на инженерските спецификации кои што ние ги имавме обмислено кога се правеше проектот. Исто така, Екомонитор е имплементиран делумно во Куманово. За жал, поради ситуацијата во која што се наоѓа нашата држава, пандемијата, нели и слично, имплементацијата е незавршена, нецелосна, бидејќи институциите слабо работат со намалено работно време, веќе гледаме дека има секакви рестрикции, најстрого е забрането да се излегува. Но затоа нашата имплементација е во мирување ставена во Куманово моментално. Се надеваме дека кога овој проблем ќе се разреши, ќе имаме и тамо конкретни мерења и конкретна слика на тоа какво е точно загадувањето и други метеоролошки параметри во Куманово. Покрај, нели, како што кажав, загадување, Екомонитор мери температура, притисок, влажност, цела плејада на гасови. По потреба, во одредени уреди, може да се вгради ветромер, може да се вгради гама радиација, односно мерач за гама радиација, киселост влага на почва, значи, практично е бесконечна можноста на надоградување на уредите. Сега да не ја должам многу работата, да се вратам на оригиналното прашање, на првичното прашање. Како влијае загадувањето моментално во оваа ера на пандемија, во овој момент, да кажам, на пандемија. Ова е интересна работа, интересна точка е, бидејќи на глобално ниво и по она што го имаме како сознание, што го имаме прочитано, генерално загадувањето е намалено, затоа што е смален интензитетот на работа на фабрики, на тешки индустрии и на слично. Меѓутоа, ако видиме на помали локации, како на пример на ниво на населба, еве конкретно да кажам за населени места, загадувањето па и не е така на ПМ честички намалено. Зошто? Затоа што периодот луѓето се дома, а периодот беше ладен. Апропо на тоа, многу е зголемено греењето, палењето на, нели, освен дрва, знаеме дека за жал луѓе се греат и на многу недозволени работи, како на пример гуми стари, и да не навлегувам, мислам дека е јасна поентата тука. Очекуваме како некоја слободна проекција која што допрва ќе видиме дали ќе се оствари, се надеваме дека ќе биде, дека ќе се движи насоката натаму, дека ќе се намали драстично загадувањето и со покачувањето на температурите надворешни, бидејќи ќе се намали потребата од загревање, ќе се намали потребата од користење на дрва и на слично за загревање на просториите на луѓето дома, така што очекуваме тоа да се намали драстично периодов, како дополнително и прекинувањето на работата на тешките индустрии, како во светот, така и кај нас, очекуваме дека ќе има намалување на загадувањето. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.